Со спортските игри кои денеска беа спроведени во салата на Друштвото за телесно воспитување „Партизан“ во Кавадарци, завршува детската недела во нашиот град. Установата за згрижување на деца „Рада Поцева“ активно се вклучи, како и секоја година, така и оваа, во тековните активности кои имаат единствена цел да ги запознаат децата и анимираат повеќе за своите права. Така и започна оваа детска недела со запознавање со правата и обврските на нашите најмлади чинители на општеството. Тие имаа и свој детски театар, вежбаа и учеа како се прави театар. Посебно интересно беше при посетата на Основното музичко и балетско училиште „Лазо Мицев Рале“, кое во иднина ќе стане средно музичко училиште. Денеска беше највесело. Сите деца од детските градинки во Кавадарци беа на едно место во салата на Друштвото за телесно воспитување „Партизан“, каде има спортски активности. Како и секоја година, и ова година детската недела ја одбележуваме првата недела во месец октомври, и тоа е на светско ниво. Во понеделникот децата беа запознати со нивните права, меѓутоа беа запознати и со нивните обврски што треба да ги остваруваат. Во вторникот децата на ниво на секоја група и на ниво на објекти имаа предвидено детски театар. Во средата децата и заедно со нивните родители донираа играчки за нивните групи и во ова прилика ја користам голема благодарност за соработката на родителите со нашиот воспитно-негователски тим. Во четвртокот децата ги посетија Музичкото училиште „Лазо Мицев Рале“, каде што се запознаа со дел од музичките инструменти на ова училиште. И денеска е последната ден од неделата на детето и ја одбележуваме традиционално со спортските игри. Спортските игри учество земаат големите групи, а средните групи и дел кој што може од родителите се во публиката. Ја користам приликата да им се заблагодарам на фирмите кои што донираа и овака сме убаво облечени, од фирмите Каре Комерц, Ангропромет, Минакс Комерц, Бадев и Сломак. Тие се фирмите кои што ни донираа и изгледаме овака убаво спортски облечено. Инаку, спортот е од големо значење и затоа гледаме децата уште на најмала возраст да се вклучат во спортувањето.